По објавувањето на кандидатските листи на Социјалдемократскиот сојуз, познати се и имињата на носителите на кандидатски листи за парламентарните избори и на другите партии. Лидерот на Граѓанската опција за Македонија, Стевчо Јакимовски, ги објави и кандидатските листи за парламентарните избори на ГРОМ. Тој рече дека одбрале квалитетни луѓе кои треба да донесат успех, односно со своите претставници да седнат во парламентарните клупи. Носител на кандидатската листа за изборната единица број 3 е Штерио Николов од Велес, член на Републичкото раководство, односно на Извршниот одбор на ГРОМ. Од нашиот регион, највисоко на листата котира Лилјана Арсова од Кочани, на петтата позиција, а далеку зад неа на 18-тото место е Крумислав Постолов. Кандидати од Виница и другите две помали општини во регионот од ГРОМ не истакнаа. Пред неколку дена со носителите и имињата на лицата од кандидатските листи излезе и ВМРО Народна партија. Како што е познато, носител во тројката ќе биде лидерот на партијата Љупчо Ѓоргиевски. Од општина Кочани на оваа листа има дури четворица кандидати. На третата позиција е Ивана Динова, на 10-тата Живко Сенесов, актуелен претседател на Општинскиот комитет, а по него на 14-тото место Венцо Унов и Славица Богатинова на 18-тото. За сега сѐ уште останува непознат составот на кандидатската листа за пратеници од владеачката ВМРО-ДПМНЕ. Во јавноста се зборува дека дури три можни позиции би можеле да добијат членовите на оваа партија од Кочани.